Средношколците успеаа да се изборат за своите барања, па 2 плюс 2 и проектна задача ќе биде концептот по кој ќе се полага државната матура оваа година. Откако Министерството за образование и наука даде согласност, денеска и матурскиот одбор експресно соопшти дека овој концепт е прифатлив и треба да се примени. Формирањето на работната група која треба да ги прецизира деталите околу полагањето на интерните предметни, односно начинот на пресметка на бодови и пресметување на коефициенти според кои ќе се формира вкупната оценка е во тек. Според новиот начин на бодување, екстерните испити ќе носат најмногу 20 поени, наместо досегашните 30, а интерните најмногу 16, наместо сегашните 6 поени. Проектната задача, која ќе се спроведува онлайн, останува иста, ќе носи до 4 поени. Во однос на работна група, Државниот испитен центар, МОН и Биро за развој на образование веќе искомуницираа со сите засегнати страни, меѓу кои и Сојузот на средношколци, за номинирање на членови во групата. Од матурскиот одбор, кој утрово има онлайн состанок со министерката Мила Царовска, смета дека со новиот тип на полагање на матурскиот испит се задржува необходниот стандард. Со оваквата концепција на полагање не се нарушува квалитетот на матурата, се задржува стандардот и е во интерес на сите матуранти. Напоменуваме дека овој модел на полагање на државна матура бил веќе применуван од учебната 2007 и 2008 до учебната 2012 и 2013 година. Останува дополнително да се договори решение за преостанатите два услови на средношколците. Наставниците да ги споделат материјалите за интерните испити најмалку 3 недели пред денот на испитот, изголемување на коефициентот на поени доколку екстерниот испит е несоодветен за студиите на кои се запишува ученикот. Двата екстерни испити кои ќе ги полагаат матурантите се македонски, албански или турски јазик и литература, односно странски јазик или математика. За интерните испити пак матурантите имаа можност за избор меѓу 10 предмети.